Od 30 do 40 evra hotelsko сместување со појадок до 50 евра дневна all-inclusive понуда, поглед на езеро и традиционална кујна. Со ваква понуда големите охридски хотели ги привлекуваат странските туристи кои оваа година многу порано ја отворија туристичката сезона, а избираат најчесто 10 дневни аранжмани. Цената од прилика за доќавање појадок во двокреветна соба од прилика 30 до 40 евра, зависи кој тип на соба секако. Полупансион се движи од 30 до 35 евра или до 40 евра, зависи пак од кој тип на соба, дали е тоа апартман или соба со поглед на езера, соба со поглед на шума. Последниве 6 години работим исто така со all inclusive, значи цените за all inclusive се отприлика 50 евра по човек. Последниве 2-3 години најбројни се скандинавците и холандјаните. За хотелското сместување и понатаму најголем интерес пребуваат странските туристи кои што во просек во Охрид одседнуваат од 10 до 15 дена, додека домашните гости и понатаму повеќе се одлучуваат за приватно сместување некаде во центарот на градот, најверојатно поради пониските цени. За домашните гости, најверојатно се и уште поисплатливо е приватното сместување, кое може да се најде за цена и од 5 евра за кревет, од 10 до 20 евра по лице за апартман, но зависно од местоположбата и погледот, цената стигнува и до 50 евра. Во однос на ресторанските услуги, хотелиерите велат дека се поприлично ефтини, додека од друга страна гостите, поготово македонските, многу често се жалат дека угостителите во сезона задолжително креираат астрономски цени. Сепак ценовникот вели дека во туристичкиот центар може да пиете кафе и за 40, 50, 60, но и за 150 денари, зависно од тоа кој објект ќе го изберете, дали крај езеро или во чаршија. Исто и во однос на храната. Стандардно, некој динар плюс поскапа ќе чини пастрамка во крајзирските објекти, бидејќи таму делу многу плаќате и погледот. За жал, се помал е бројот на домашни гости од година на година, се помалци и помалци гости на од Македонија. Не би рекол дека се цените високи. За македонските туристи сепак е поатрактивна Грција или Турција и други дестинации него Охрид. Угостителите велат цените се одлични и непроменети веќе 5 години. Кулинарската понуда бара промени, но понеопходна е инвестицијата во хигиената и патната инфраструктура. Најголем проблем се јавните туалети. Тоа подито мора да го решиме, бидејќи јавните туалети се едни од побаруваните кајзинските гости во анкетните листи што ги гледаме. Треба да се подобри ресторанската услуга, квалитетот на тоа што го нудиме. Хотелското сместување е на едно добро ниво, но треба да го подобриме. Хотелите се резервирани до октомври, а прогнозите се дека оваа сезона ќе биде убедливо најдобра досега.